Добро утро во рубриката «Жените го вртат светот». Јас сум Александра Бубевска, а денеска на линија ја имаме Сонја Хаджи Николов, програмска координаторка од Акција Здруженска. Доколку ја имаме на линија, да ја поздравиме. Добро утро и благодарам што се вклучувате во нашава емисија. Здравствуйте. Дали се слушаме? Да, се слушаме. Да, одлично. Сакавме да поразговараме со вас за една кампања која што ја започнавте пред неколку дена, насловена како како да станеш активна граѓанка. Оваа кампања се одвива на социјалните мрежи, на Facebook и на Instagram, и е прилично присутна на социјалните мрежи. Па на почетокот ќе ве прашам зошто се одлучивте за оваа кампања? Кампањата «Како да станеш активна граѓанка» има за цел да го потенцира полниот статус на граѓани со права кои не следуваат како и на мажите, кои всушност претежно, буквално вчерашна стегната придобивка од повеќе вековно организирано и јавен ангажман на генерации на генерации жени, и штета е да не го искористиме за наше подобро секојдневие. Ова кампања всушност подсетува дека граѓанскиот статус и правата не паднале од небо, повикува на одговорност и потреба од наш активен придонес во заедницата, и го врзува учеството со смислата на постоењето на и природата на постоењето на локалната самоуправа како автономна власт. Сакаме со кампањата да промовираме едно активно граѓанство и одговорно граѓанство кое е основа на концептот на социјална отчетност, кој предпоставува постоење на одговорни граѓани кои ќе бидат активни и ќе бараат отчетност и транспарентност од властите, локални, централни, кои ќе одговорат на нивните потреби и проблеми. На овој начин Сонја, сакам да ве прашам, сега тоа, ако го аплицираме се тоа што го кажувате за активните и одговорни граѓани кои што бараат отчетност од институциите, особено на локално ниво, сакам да ве прашам како тоа сега се аплицира кога се жените во прашање, бидејќи граѓаните, без разлика нели на тоа дали се жени или мажи, секако дека треба активно да учествуваат и да бараат отчетност од институциите, особено кога се парите и буџетите во прашање. Но зошто токму кон жените ја упативте оваа кампања? Кампањава се ги повикува пред се жените, бидејќи наше работење на терен и нашите истражувања покажуваат дека жените, особено жените од руралните средини, се најмаргинализирани и се комплетно исклучени од процесите на донесување одлуки. И ние се одлучивме да, освен на терен, да ја спроведеме и оваа онлайн кампања, пред се за да укажеме на тоа дека е многу тешко да се поттикне граѓанското женско учество, особено што од фактот што жените не веруваат нити во институциите, нити пак веруваат дека нешто може да сменат. И сакаме со оваа наша кампања, ова да биде еден придонес, да решиме еден од најгорливите проблеми, а тоа е отсутство или недовелен јавен притисок од жените врз институциите да работат за подобрување на секојдневието на жените и унапредување на родовата еднаквост. Така е резултат на ограничената јавна побарувачка за еднаквоста од оние кои се најмногу погодени од лошото работење на институциите во решавање на еднаквоста. Велите дека пред се на локално ниво насочивте оваа кампања. Всушност, имате и партнерски организации во оваа кампања? Функционирањето на Акција Здруженска во последните години е секогаш во соработка со граѓанските организации. Тие се наши партнери и тие се преку залекнување на нивниот капацитет, ние всушност ги залекнуваме и жените, бидејќи локалните организации се најблиску до жените, и преку нив ние сакаме да обезбедиме едно здружување, една солидарност на жените, за да можат тие полесно да го на вистински начин она што им е потребно пред локалните власти,
преку еден систем на, преку еден метод на едукација, градење самодоверба и на тој начин да се држат локалните власти отчетни и одговорни. Интересно е сега да ги анализираме малку, ако сакате, овие постери кои што ги изработи чинам студиото Кома. И првиот од нив вели, предлагај приоритети на обштинскиот буџет. Следи како и за што се трошат јавните пари. Компанијата е, вака, прво сакам да кажам дека акција Дружинска во измерателите неколку години, традиционално за во март месецот на во кој што се наоѓа 8 март, денот на меѓународниот ден на жената, организира и спроведува онлайн кампањи, со кои кампања ние сакаме на еден понетипичен и специфичен начин да го привлечеме вниманието и да го фокусираме вниманието на јавноста за вистинското значење на 8 март и што тоа значи. И оваа година кампањата е како да станете активна граѓанка. Ова е втора наша кампања која се однесува на учеството на жените. Се состои од повеќе дизајнирани постови или картички, кои всушност се одговор на главното прашање како да станеш активна граѓанка, од кои посебно или сите заедно функционираат како едукативни насоки, кои се во функција на промоција на култура на активно, одговорно граѓанство, и општата популација на жени на која што сега и се обраќаме. И пораките укажуваат на различни форми низ кои жените може да обезбедат отчетност, транспарентност на локалните самоуправи, особено во делот на управување со јавните финанси. И се такви пораки активистички, кои треба да не замислат сите нас дали ние доволно се ангажираме и дали властите, особено локалните, се препуштени да управуваат без да ги консултираат најранливите и најмаргинализираните групи на граѓани. Така е, една од руралната средина. Да, една од овие пораки вели: разговарај, споделувај, иницирај промени со други жени. Биди гласот на жените кои не се гласни. Да, тоа е на тој начин всушност на нашите истражувања од терен покажуваат дека жените најчесто немаат самодоверба, се плашат, не веруваат и потребно е со нив да се потребна им е подршка, потребно им е заедништво за да ги поттикнеме и да ги охрабриме тие да го кажат своето мислење и на тој начин овие поактивните ќе повлечат со себе и жени кои досега ниту се прашани од институција за нешто што е поврзано со она што е нивно секојдневие и услуги кои ги обезбедува локалната самоуправа. Добро, кои резултати ги очекувате? Дали очекувате некои резултати од оваа кампања? Да, оваа кампања секако очекуваме да влијае на да изврши некои промени во однос на тоа што од една страна имаме неактивни граѓанки, а од друга страна имаме затворени локални самоуправи кои делуваат само под притисок. И сметаме дека со вакви кампањи, освен на терен и со вакви онлайн кампањи, ќе поттикнеме заедништво, солидарност во застапување на прашања релевантни за подобрување на секојдневието на жените и особено ова е на овој начин, мислам дека граѓанското женско учество е особено важно во услови на пандемија, кога се изместија многу работи и кога, и особено што жените се најпогодена категорија заради рестриктивните економски политики, социјални услуги и здравствени политики. На тој начин што само со притисок од страна на жените и само со активирање и заедништво на жените ќе можеме да придонесеме локалните самоуправи да го сменат начинот на функционирање и да ги предвидат, да предвидат пари и мерки за да се надминат овие ковид последици врз жените. Добро, Сонја Хаџиниколов од акција Дружинска, ви благодарам многу што учествувавте во денешното издание на Утрински брифинг. Ке се слушаме повторно.